Советот на Општина Битола на вчерашната седница донесе одлука за финансиска помош за обнова на планинарскиот дом Копанки. Се работи за финансиска помош во висина од 3 милиони 800.000 денари или околу 62.000 евра. Председателката на Советот Габриела Илиевска рече дека одлуката е донесена со 16 гласа за ВМРО-ДПМНЕ и поинаку 11 воздржани СДСМ и 2 гласа против Левица. Во текот на расправата за ова, Левица рече дека може би за ова треба да одлучат граѓаните на Битола преку референдум. И најгледам зошто треба да носиме ваква одлука, кој веќе во програмата има одвоени средства и тие средства треба само градоначалникот да ги одобри и да се доделат. Не знам зошто повторно во Совет ги гласаме. И како најдобро решение, јас сметам и тврдам дека тоа е најдобро решение. За ваква одлука, сметам дека е најдобро да се прашаат граѓаните, дали преко анкета или во најлош случај, како нешто по-голем залаг што можеме да го земеме како совет, е да распишеме референдум според член 28 од Законот за локална самоуправа, став 3, кој вели Советот може да распише референдум за прашање од негова надлежност, по собствена иницијатива. Значи, ете, ако се сложиме сите, да распишиме референдум и да видиме дали битолчани сакат баш на овој начин да се трошат пари од буџетот на Општина Битола и да се доделуваат за изградба на Копанки, а при тоа Копанки да не е во собственост на Општина Битола. Советникот од СДСМ Димовски праша како ќе се одземе овој имот ако не се реализираат финансиските средства. Кога бевме на комисија за спорт, представникот на општината ни кажа дека ќе додели средства за приватното здружение на граѓани за реализација на некои да копанки. Меѓутоа, ако не се реализира финансиските средства, тогаш Општина Битола има право да му одземе објектот. На кој начин тоа ќе направи Општина Битола, бидејќи тоа е приватен објект? Советникот Лозановски од Подем, кој е дел од коалицијата со ВМРО ДПМНЕ, се повика на слична ситуација со еден настанот пред неколку години, при тоа цитирајќи ја владината препорака за тогаш опошарениот глобал во Струмица. Навистина жалам што еве претходните дискутанти, така млади личности, имат толку негативни ставови по однос на ова прашање. Тие се истите луѓе кои што утре со своите дечина, со своите најмали, со своите роднини, треба утре да се искачат до Пелистер на барем трошка чист воздух и на децата да му објаснат што бара таму тие искршени, не знам, столици, маси, кревети и тие руини. Не знам како ќе се објасни овој правниот лавиринт, каде што од 2013 па се до сега не се смогна и не се најдоја сили да се регулира. Меѓутоа, еве сега, како нов совет, со заеднички сили, се обидуваме да направиме нешто добро за нашите граѓани и да го надминиме овој проблем и конечно да го решиме. Имаше забелешки од типот дека ова е здружение на граѓани и не е предвидено дека не е овластено да ги троши парите за градба. Јас сакам само да потенцирам и да подсетам на извадокот, односно нацрт записникот од 40-тата седница на владата на Република Македонија, одржана на 19 јануари 2021 година. Ке ви ја прочитам во целост, а поврзана е со опожарениот објект на градскиот трговски центар Глобал во Струмица. Цитирам. Се препорачува на сите органи на државната управа, јавните предпријатија основани од државата, акционерските друштва во државна собственост, агенции, фондови, бироа, заводи, управи и сите останати државни институции на единиците на локалната самоуправа во Република Северна Македонија. Председателката на Советот Илиевска рече дека мислела дека на оваа седница ќе зборувале прв па дека нешто заедно направиле. Исто како што во избори сите овде чистевте стаза на Пелистер. Тогаш не постоја ни правни регулативи, ни постоеше некој што може да не запри. Автобус цел донесовте за да чистат на Копанки. Да. Тогаш ќе се правеше Копанки. Сега не. Јас малце подолго сум во овој совет.
Памтам кога колеги и од СДСМ бареа да се префрлат пари за копанки, милионски суми, и секогаш сме гласале ние за. Не гледам причина денес прво зошто се прави овој разговор. Убав се каже на комисија за спорт дека денес ние го овластуваме само градоначалникот. Дека наредно ќе има договор со ПСК Пелистер со одредени услови. Тој договор исто на совет ќе помини. Денес не го носиме одговорот за да знаеме колку ќе коштат пијачките во Копанки. Не знаеме дали ќе има ноќевање или ќе нема ноќевање. Јас ви кажав дека најверојатно и условите ќе бидат дека тој нема да сме да се издава, нема да сме да се дава под закуп и така натаму. Меѓутоа тоа не е веќе денес тема на разговор. Денес гласаме дали ќе му ги дајме парите или не. Советот даде зелено светло да се одобрат тие средства, но под кои услови доправа ќе се прецизира.